Сите средношколци кои потекнуваат од семејства приматели на социјална помош кои редовно посетуваат настава од државата ќе добијат помош од 12.000 денари за учебната 2016-2017 година. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов истакна дека за реализација на оваа програма се обезбедени средства од 72 милиони денари, со кои ќе се поддржат 6.000 средношколци. Се предвидува ова парично право да се реализира квартално со исплата на финансиската поддршка на мајките на овие деца. Сите оние кои што редовно посетуваат настава, односно присуствуваат повеќе од 85% на наставата, односно на часовите, ќе добијат дополнителна финансиска поддршка. Досегашните корисници на условен паричен надоместок потребно е за оваа година повторно да аплицираат во центрите за социјална работа. Оваа програма се реализира од учебната 2010-2011 година. Досега се реализирани вкупно 409 милиони денари или финансиски се поддржани околу 4600 корисници на право на условен паричен надоместок, рече Спасов. Новиот јавен повик е објавен денеска и ќе трае до 30 септември. Заинтересираните средношколци може да аплицираат во центрите за социјални работи.